Али Ахмети во само два дена му ги сруши тезите на Димитар Ковачевски и луѓето блиски до власта. Ниту ВМРО ДПМН е барали измени во кривичниот законник, ниту пак е реално дека владеачкото мнозинство ки ги има 118 те пратеници за уставните измени. Ова преку две интервјуа ни го кажа ни помалку ни повеќе коалициониот партнер на Ковачевски, вечниот лидер на ДУИ, Али Ахмети. Според политичкиот аналитичар Александар Ристевски, јасно е дека опозицијата била против измените во кривичниот законник. Од него корист ке имаат само политичарите од власта кои сториле криминали последниве 7 години. Многу повеќе овие законски измени се однесуваат на актуелните носители на јавни функции. Зошто? Затоа што при промена на власт, да кажеме, еве хипотетички наредна година, сите недела кои се правени во мандатот на оваа актуелна власт и кои се правени во период 2017-2018-2019 на некој начин би застареле, доколку не биле ставени во функција или не би се процесуирале. Ахмети порачи дека ВМРО ДПМН е цврсто била против уставните измени под бугарски диктат и дека имале големи разлики со власта на оваа тема. Според Ристевски, тоа и повеќе од јасно, единствен начин власта да стигне до 80-те пратеници кои Ахмети најави дека може би ќе ги добиеле, е повторно да се служат суцени од времето на преспанскиот договор, но секако опозицијата немало пратеници кои би подлегнале под тие уцени. Веќе имавме едно искуство од пред 5 години, каде што видовме на кој начин се стигна до тие 80, така да сега е прашање дали или ќе се влези во еден процес на Византија. Ние таа Византија знаеме каква беше, значи смисла на уцени, на репресии, на подкуп, на негативно влијание. Сега ние што сакаме да кажеме, но за волја на вистината, сите тие пратеници, предходни од предходната структура, кои влегоа во таа манџа да гласаат и да даваат некаква си поддршка на тие уставни измени, гледаме во кој правец си ги доведоа и собствените животи и кариери. Инаку Ахмети во своето интервју го демантираше и својот прв соработник, првиот вице-премиер Артан Груби, кој говореше дека измените во кривичниот законник се подготвени по барање на ВМРО ДПМН и Христијан Мицкоски.